Почитувани гледачи, во овој информативен блок во 18 часот ќе го завршиме со разговор со министерот за труд и социјална политика господинот Ибрахим Ибрахими, кој е гостин во нашето студио. Господине, добро вечер. Добро вечер. Ќе разговараме на една тема која што стана актуелна изминативе денови, ќе кажеме дали оправдано или не. Повеќе медиуми пишуваа за одредени иницијативи за законски измени кои што од страна на Организацијата на работодавачи, Сојузот на синдикати би се доставиле до Министерството за труд и социјална политика во насока на пензионирање за мажи и за жени наместо досегашната законска регулатива која предвидува 62 односно 64 години, да се оди на пензија на 59 односно 61 година. Едни медиуми тврдат дека се работи за пензија, други за надоместо кој што би го добивале граѓаните до исполнување на старосната граница за пензија. Дали се точни вакви информации, има ли основа вакво нешто да се случи во Македонија? Најпрвим поздрав до гледачите на ТВ Нова. Пред две години ова иницијатива произлезе од Организацијата на работодавачи и од одредени компании, се со цел да го помладат кадарот кој што работи. Меѓутоа, од страна на Министерството за труд и социјална политика и од страна на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, ние не пројавиме интерес, бидејќи не сакаме да одредени лица бидат на товар повторно на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување и доколку организациите, т.е. големите компании, пројават интерес тие да го финансираат тој период од 59 до 62 или од 61 до 64 години, значи тие слободно може. Меѓутоа, по направените анализи кои што беа од нивна страна, се покажа дека тоа е скапа екскурзија за нив буквално, бидејќи воедно ќе треба да го финансираат тој период, но исто така и за нови вработени ќе треба значи уште да го зголемат бројот на вработени. Значи им се јавуваат два трошка. Оној кој што е за работниците кои што би оделе би примале на доместок до пензионирање, но исто така и за новите вработени. Така да и од страна на Министерството, каква и да е иницијатива во насока на намалување на годините за пензионирање, ќе најде на негативен одговор, бидејќи нашата интенција е да создадеме стабилен пензијски систем во Република Македонија, но исто така и интенциите. Значи, во другите земји се да се зголемува старосна граница, меѓутоа и тука Македонија прави стоп, немаме намера да ги зголемиме годините на старост, туку ќе си останеме ново решение кое што постојното законско решение, значи кое што кажува 62 и 64. Иако морам да напоменам дека Уставниот суд укида една одлука да им се овозможи на одредени кои што сакаат да продолжат после 62 години, да може за жените до 64 години понатака. Меѓутоа, тоа се одразува повеќе на оние кои што се во државна администрација. Така да можам слободно да кажам дека Министерството за труд и социјална политика не размислува во насока на намалување на годините на старост за пензионирање. Туку се останува на постојаното решение 62 години за жени и 64 за мажи. Значи, вакво решение за кое што се заговора би било или на товар на државата или на работодавачите, меѓутоа не се подготвени ни едните ни другите да... Државата, кажувам дека не сме подготвени, меѓутоа работодавачите направи одредени анализи кои што е скап трошок за нив. Така да и од нивна страна нема интерес за ова иницијатива која што произлезе. Споменавте дека Министерството останува на ставот за 62, односно 64 да. Години за жени и за мажи. Дали во некои индустријски гранки можеме да разговараме за тоа колку би бил работникот ефективен на 60 или на 60 години? Дали некои индустријски гранки може би овозможуваат пензионирање пред оваа возрастна граница? Кај нас, добро, бенефицираниот стаж е посебна приказна, каде што за одредени категории на работници, кои што работат во тешка индустрија, во МВР и така натаму, тие се пензионират. Меѓутоа, таму имаме 12-15, 12-18, значи пресветување на стаж, така да тука веќе имаме основ за намалување на годините на старост, за порано одење пензија, меѓутоа тоа е по основ на бенефициран стаж. Не е по основ на законското решение кој што е, например, за разговараме, 62 и 64. Ние остануваме за сите оние кои што немаат бенефициран стаж, остануваме на ставот дека постојаното законско решение останува и понатака. Споменавте тенденции во други европски држави додат уште да ја зголемуваат. Да, имаат одредени европски земји дури на 67 години, меѓутоа Македонија и владата на Република Македонија смета дека нема потреба од зголемување на годините за одење на пензија.
Има ли Македонија стабилен пензиски систем? Постоја информација последниот период за нестабилност на вториот пензиски столб. Колку се ти оправдани, колку се во доменот на спекулации? Вака, произлегува некои иницијативи и представки до Народниот правобранител, каде што одредени лица кои што доброволно, повторувам, доброволно се вклучили во вториот пензиски столб, иако законски не може, значи по сила на закон не може, туку само доброволно, примаат помала пензија по основ на она што би требало да примаат доколку остане во првиот пензиски столб. По представките од Народниот правобранител направивме една работна група и со помош на Светска банка, можам со експерти на Светска банка, направивме одредени анализи, значи компариравме податоци кои што доаѓа од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, од пензиските друштва, но исто така и од МАПАС, и согледавме значи одред колку лица се доброволни и што значи тоа за нив. Морам да истакнам благодарност до експертот кој што дојде од Светска банка, кој што многу ни помогна во овој дел, но исто така и на сите членови кои што работеа во таа работна група. И овие денови ќе излеземе со конкретни заклучоци и решенија во која насока би се движеле законските промени. Меѓутоа, морам да напоменам дека, бидејќи во јавността исто така произлегува дека 30.000, 50.000, значи не станува за огромна бројка, туку напротив, решенијата кои што ќе произлезат во вид на предлог на закон за измена на закон за пензиско и инвалидско осигурување ќе бидат во насока на заштита, значи на оние кои што доброволно се пријавиле во вториот пензиски столб, но исто така и на оние кои што допрва треба да излезат на пензија со цел лицата да ја примат вистинската пензија, не да има на мале, бидејќи во вториот столб примаш одреден период на пензија, но нашата интенција е, значи, да има континуитет, значи, до неговата смрт или да прима 20 години. Значи, и од првиот, и од вториот столб, каде што би имале стабилност во самиот пензиски столб. Меѓутоа, можам сега да кажам дека анализите кои што се, значи, се поволни и мислам дека нема да видат некои радикални измени во законот за пензиско и инвалидско осигурување. Сакате да кажете дека македонските граѓани може да бидат спокојни без оглед на кој пензиски столб му припаѓаат, дека оние средства кои што треба да ги примаат во вид на пензија им се осигурени. Апсолутно, значи осигурани се и впрочем ова влада направи во изминат од 2006-та најпрвим зголемување и на минималната пензија и барем секоја година имаме зголемување на пензијата од 5%, така да имаме околу 60% зголемување периодот 2006-2016 година, но исто така што е најбитно секогаш на почетокот на месецот пензиите пристигнува на сметките на пензионерите. За разлика од порано каде што имавме и дури намалување за тие фамозни 8%, сега можам слободно да кажам дека стабилноста е во тоа што се гледа најпарин во тоа што пензионерите ги примаат нивните пензии на почетокот до 5-6 најдоцна во текот на месецот. Господин Ибрими, ви благодарам за гостувањето во телевизија. Нова се надевам дека дадовме одговори на прашање кои што ги засегаат македонските граѓани. Благодарам исто и така и на вас и на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше